Добро утро. Оваа тема ќе разговараме за предностите кои ги нуди стручното образование. Предлагам да проследиме прилог на оваа тема. Се помал е интересот за стручно образование. Ако пред 20 години во средното стручно економско училиште во текстилната струка се запишувале по 30 ученици, во 5 класови последниве години се запишуваат и 20 ученици. Некој тренд или можеби неинформираност тоа што се намалува бројот на ученици во стручните училишта. Дури ни ниските плати не се причина за таа незаинтересираност, едноставно таков е трендот кај нас сега да подобро ќе работи во бутик за 4000 денари во центар, каде што ќе биде виден и ќе го видат, отколку да седи на машина 8 часа, иако и тоа честна работа и мислам за добар мајстор може и добро да се заработи. Интересно е што и покрај недоволниот интерес, сепак факт е дека оние кои завршуваат стручно образование бргу наоѓаат работа. Овој податок го подкрепуваат слободните работни места кои се објавуваат на официјалната страна на Агенцијата за вработување, а се однесуваат токму на побарувачка на квалификувана и стручна работна сила. Професорите велат дека во училиштето по извесен период доаѓаат на дообука и преквалификации ученици кои завршиле гимназиско или економско образование. Непривлечна е малку струката за секој гледа да биде некој нешто да не работи, а да зима плата. Овде треба да се работи и треба да се знаат за да се работи тоа што е учено. Стручното образование не ја намалува ниту шансата за упис на факултет. Учениците кои ги затекнавме во работилницата ги охрабруваат идните средношколци дека можат да одберат стручно образование и дека освен што можат да се запишат на еден од техничките факултети, можат да се запишат и на други факултети. Нашите ученици се успешни на било кој технички факултет. Јас имам ученици што ми се колеги сега, значи што предаваат како професори во училиште, имам ученици што предаваат математика, што се професори по македонски јазик. Мислам дека со ова струка ќе можам да се вработам. После завршувањето може да се започне свој сопствен бизнис, но може и да се продолжи на повисоко ниво на школувањето. Мислам дека ова е нешто добро и сакам нешто повеќе да научам во дизајнот, за моделирањето. Последниве години Министерството за образование и наука се обидува со различни методи и начини да го промовира стручното образование, но и самите ученици и нивните родители пред се треба да знаат дека поголеми се шансите веднаш да се најде вработување доколку се заврши стручно образование. Го проследивме овој прилог заедно со моите денешни гости, професор Олгица Велјковиќ и професор Елизабета Секирарска. Добро утро и ви благодарам што се одзвавте на нашата покана. Добро утро. Благодарам. Добро утро, благодарам и до вас. Ева, кога го проследивме прилогот, вашите колешки го изнесоа својот став, она што е веќе општо прифатено, општо кажано. Зошто се намали, прашањето е до двете и ќе одиме прво со професорката Велјковиќ, зошто се намали интересот за изучување на вакви за, да кажеме, стручно образование, односно конкретно текстилна струка станува збор, а не дека е нешто подобра и ситуацијата и во останатите стручни училишта, да кажеме во делот земјоделските насоки, во делот единствено мора да се потенцира дека Државниот завод за статистика неодамна излезе со едни податоци и рече дека се зголемува бројот на заинтересирани ученици кои се запишуваат во угостителство, здравствена насока и делот економските, да кажеме, насоки. Образовни профили, да. Не значи во сите економско-правни и трговски. Убаво моите колешки кажа, ова се моите ученици. На 40 на години сум јас Перонаков. И факт е дека текстилната кожарска струка, иако дефицитарна, имаме се помалку деца, но јас искрено да мислам, тој тренд не е само пред 10 години. Може би она време, кога било социјалистичко време, фабриката кога работела, иако се сетам дека тогаш платите во производствените капацитети како биле подобре. Ако ви кажам дека јас се сеќавам, јас како наставник
еден работник во кожарско-преработувачки капацитет, мојата беше половина помалку од неговата. Што значи, платите се извор на се. Ние гледаме, се качуваат, еве колешкава рече дека не е се доплати. Точно ние како стручен актив, чиј председател сум јас, иако јас предавам и во економска, правна и трговска, направивме едно истражување. И нашите ученици преби да работат во некој бутик, продавниче, отколку да одат у фабрика. А зошто е тоа така? Например, во бутик платата и не е баш некоја висока, Све да кажеме, истражувавме. до 10.000, а да кажеме во таков производствен капацитет, некој од посериозните сега зборуваме, некој што например држи до себе и држи до мотивација на вработените, има и 15 па и 18, имам чуено. Не знам дали се тоа точни податоци, значи станува збор за неофицијални. Да не зборувам за моделари, тие што вадат модел од чевли, они и текако земат добри плати, но тука треба вештини и знаење. Нашата струка е, можем да кажем, малку и покомплексна. Технички науки се. Од крај случај, да. Друго, ментален код на размислување на родителите. Јас сум поставувала на деца прашање колку тоа конформистички ги воспитуваме децата. На час сум поставувала, им се нуди плата хигиеничар во пошта, 14.000, ви се нуди плата 8.000 да работите во Мобимак. Изборот беше на сите во Мобимак. А зошто е тоа така? Зошто е, еве, веројатно родители. Дали и вие сте се среќавале со такви размислувања на вашите ученици? Зошто така ги воспитуваме едноставно децата полагодно да поминат? И зошто е таков трендот? Со тек на време се менуваше дека ние мора да работиме во нешто што наликува на канцеларија, во нешто што наликува на излог, во нешто што е, да кажеме, поатрактивно во однос, да кажеме, на хала, која можеби не е убава наведум, меѓутоа ете, да кажеме, добра плата, осигурување, бенефиции. Па јас би рекла вака, мислам дека на ова проблематика не може да се гледа така еднострано. Факт е дека новите времења носат нови трендови, нели? Нешто се категоризира како по-ин, па и професија во однос на останатите. Основниот проблем пред се е фактичката состојба со бројот на ученици, да речеме. Добре, тоа мора да се согласиме сите дека се намалува постојано бројот на. Сега работата како да осмислиме една добра акција, да пред се во поглед на сваќањата на родителите претходно, кога детето треба по завршување на основното образование да се запише во средно, како прво да се постигне да родителот, размислувањето на родителот оди во правец на тоа да детето не може да биде само канцелариски работник и ништо друго, нели? Во смисла дека така ќе му биде полесно. Факт е дека пред се, значи, намалениот број на деца диктира по скратени избори при запишување во средните училишта. За жал кубуриме со бројот на деца генерално. Тоа не е само ова година и последните. Да, трендот е веќе повеќе годишен и тоа не е само проблем. Почетокот на транзицијата може да се рече. Полека се си одиш. И тоа не е само проблем врзан на локално ниво, тоа е проблем кој има многу поширока димензија и од тука се почнува. Гимназиите, општото образование, значи се уште имаат некоја привлечност, додека опаѓа атрактивноста на нашите струки. Сега, каде да се бара решението, многу подлабоки размислувања, многу посочување пред се на родителите, потоа работа со деца во поглед на професионалната ориентација, посочување што е она што би го добиле како придобивка доколку изберат средно стручно образование, придобивките се бројни. Може да се каже дека интересно е во последниве години училиштата во Куманово, барем такви се видувањата, буквално меѓу себе стануваат ривали, конкуренција која што постојано се граба за дете плюс, за ученик плюс. Тоа е за мене најболно. Ние сме две струки, но фактички го чувствуваме тоа. Да, го чувствуваме. Ние сме 4 средни школи, кај да отидете ќе видите струка помеѓу струка, не треба да е тоа така. Елизаветот започна нешто со години, а доста имам истражувано за европско образование. Мора да постои професионална ориентација. Мора да постојат некои критериуми. Жално е што се нешто што се спроведува
се прави нагло сечење на она ментален код да сите сме збунети. Како што е ова година, па не смеат бодови да се намалуваат, па едно друго. Тоа требаше постепено да се оди, да паралелно да се работи на професионална ориентација. Што значи тоа професионална ориентација за мене како аматер? Не постои ни едно, осем у Агенција за вработување, прашалник кој што ќе ги упати родителите. Прво да се разбереме. Основното образование во Европа секаде децата добиват во кои области, со кои вештини и знаење ќе биде најпродуктивен. Може би ние имаме најлиберално, знаете како дете сака. Да, јас сакам да се упишам таму. Еве, атрактивна е гимназија. Може би они имат 40 бода. Сега јас обично ќе кажам, а бива јас да сум мис на светот, со ова ќе лажа и со ова. Што значи, од друга страна, ако тргнеш, па секој има право. Мора да се тргне од суштинско нешто. Креирање на локална политика, затоа што со закон за децентрализација и закон за локална самоуправа, струки, профили кои му треба на градот, тоа е на локално ниво. Локално ниво доставува број на паралелки, кои профили, може би уште нешто треба. Значи тоа се истражува, да кажеме, локален пазар. Дефинитивно. Во Куманово, значи Чевларски град, да кажеме, тука треба да се инвестира најмногу. Зборуваме некој таму град од југоисточна Македонија, Струмица, Гергелија, така. Не им треба, нема тие капацитети. Нема такви капацитети, меѓутоа имаат земјоделски. Така е. И тука треба да се инвестира, да кажеме, во земјоделски. Тоа е у суштина тоа што сакате да го... Баш тоа и треба, тоа е секаде. Тоа е секаде, тоа е едноставно што има ја да отворам земјоделски училишта, може да замислите уште едно, кога ние немаме од таа бранша. Може да економска, правна и трговска се наоѓа помеѓу сите тие. Они веќе се надоврзуваат на се она што треба да се произведе. Но факт е дека се дефицитарни струки. Факт е дека многу повеќе треба да се работи на таа професионална ориентација, секој да помине. Жално е што среќавам, може би среќавам и во текстилно-кожарска струка што пре би го ставила во економска, правна и трговска, а оттамо некој би извадила вештини и знаење. Жално е кога ќе слушнеш дека децата го поминуваат 4 години и некако се всади во нашиот менталитет. Абе, заврши парче хартија да добиш. Ја, тоа ми е најболно. 4 години да ти поминат и да излезеш без да се почувствуваш дека негде си напреднал, него до тука си застанал. Децата многу добро знаат, и ако се повеќе среќавам родители, деца кои што ќе кажат, јас професор ке тоа ќе си го работат, моите ме натера, не е битно да дојдам тука и така. Кога повеќе на родител ќе се работи и на децата, и кога секој, па ние и колку да сме голема општина, најголема во Македонија, кога би постоела една фина професионална ориентација, кога сме оделенци, секој со свој родител би поминал низ таа професионална. Знаете, кога стручно лице ќе ве подзамисли, па ќе ви каже, случајте ќе го пратите дете, а не вака ние да си правиме конкуренција, а се разбира чисто за да останеме сите со часови, тоа е. Веројатно и вие се соочувате со оглед на тоа дека сте во економска, сигурно се соочувате со проблемот, дајте уште повеќе, уште береме еден ученик. Се бориме. Да. За жал битката се сведе на борба за секој ученик. Така е. Само би сакала да ја надополнам колешката ова што рече. Значи, на запад постојат при основните училишта, при пониските образовни нивоа, пред детето да тргне во средно образование, постојат центри, условно да ги наречам, во самите училишта, каде што постојат стручњаци кои работат со децата и кои им помагаат полесно да изберат во кој правец да тргнат. Она што кај нас дефинитивно недостасува. Затоа што не се сите ученици на исто сознано ниво, не се сите со еднакви вештини, за да се определат прецизно што е она што би можеле да го работат и да дадат максимум од себе, затоа што во тоа се најдобри. Значи, тоа би било едно од решенијата. Пред да поминат во средно, да се во континуитет со години, да се следи детето, нормално бара многу работа, но не е неможно. Тоа постои.
Какви би биле тие стручни лица кои што ги испитуваат, да кажеме, афинитетите, способностите на детето? Кој ги сочинува тој стручен тим? Веројатно имате контакти со вашите колеги. Поголеми сознанија конкретно немам, меѓутоа сигурно се тоа стручни лица од областа на педагогија, психологија, работа со деца, луѓе кои можат да проценат ниво на вештини, ниво на сознанија и правилно да го насочат понатаму. Професорка? Прво се тоа, јас сум гледала словеначки тестови за професионална ориентација. Тоа се прво едни прашалници кои навидом ќе кажеш, но сепак од крај се добива низ едноставни прашања, викаш па што ме прашува. Испитаникот сигурно ќе си што ме прашува. Но тука се фини едни замки, едно исто прашање формулирано и сум ги анализирала и кога ќе гледаш ако на трите прашања ти кажеш дека сакаш да работиш со чекан. Баш така, кој алат би избрале? Када сам тоа истражување, тие прашалници ни се слаба точка воопшто на ниво на држава. И во сите сфери. Да, и кога ќе погледаш, ама се добива. Ти ако си у нешто сигурен и ако сакаш да работиш со четка, од тука он ќе процени. Правилно ќе насочи. Да, после тоа си има тимови. Многу често у такви тимови има и веќе, па не ги кажувам сега пензионирани, јас за Данска близок мој беше, па можам да кажам, не се тоа пензионирани, кај нас нештата се извртени. Таму со годините како поминуваат наставници, тие се бренд. И тие идат обично од тука во некои центри за составување на екстерни прашања, кај нас малку тоа поинако, мислејќи. И тука се вклучени практичари, луѓе со години кои што и да не се психолози, она психологија според покретот, според неколку разговори може да го оцени. Впрочем и ние, јас мислам дека и Бети ќе се сложи, се знам како сум била пред 30 години, колку сега ми е полесно да прочитам некој ученик или така да му кажам, Боже мој, да си го прави, дефинитивно. И обично у такви центри за било што, обично се вклучени луѓе кои што почнале наставници, да. Тука си бара. Знаете, јас си барам доктор кој што со години е. Она што одиме кај некој што е. Тоа е јас, можеби некој друг не. Да, предлагам тука да ја задржиме мислата и да се одмориме со кратка музичка пауза. Продолжуваме со разговорот таму каде што застанавме, односно зошто во која насока би се движеле сите ние заедно, системски да кажеме, вклучително и родителите, наставниците, целиот образовен систем, без разлика што и да опфаќа тука. Збориме она тројство што го велат, ученици, родители, наставници. Како вие можете меѓу себе, значи со вашите ученици, со нивните родители, да направите една комуникација која што во најдобар случај само ќе му помогне на ученикот во негово идно професионално насочување. Не вие како вие лично, туку целиот систем, зборам за сите ваши колеги. Целиот систем. Да. Знаете, доста ингеренции се подпаднати под локална самоуправа. Може тоа многу убаво да се направи. Прво, како најголема општина, јас не би сакала ова општина да заврши само со едно лице кое што ќе раководи сектор. Да. Сакам сектор да видам, за средно, за основно. Во склоп на тоа може да се направи многу убава екипа за професионална ориентација. Знам дека во почеток би било многу тешко, ние секој со секого се знаеме, па детето ми сака таму, па има желба така. Да едноставно без тоа јас не гледам некој си посебен излез. Втор момент за мене, баш тоа, локална стратегија. За образование. За образование. Број на паралелки, број на кадри. Па како локална заедница, тогаш може да се иницира, мене сега ми се дискутабилни и овие бодови што се дават, поени кои што се потребни. Државата мора да си каже дали сака кон Европа. Ако размислуваме европски,
гимназиските имат највеќе поени, кај нас некои работи во даден момент треба да се направи и не е трагедија да се седнува. Ако ви кажам дека, еве, често ја спомнувам Данска, на секои 2 години се прави ревизија на национална стратегија. Ама затоа што се менуваат состојбите. Ама и кај нас се менуваат. Значи, повеќе децении сте во образованието. Исти ли биле состојбите тогаш, еви за професорката си крас, дали биле исти тогаш кога почнувале и сега? Мислам дека се во која насока? Во која насока? Во насока на поголем број на ученици први. Во одреден период имало. Сега, реално ние се соочуваме со недостиг на ученици, пред се. Тука мораме да бидеме искрени и да си кажеме. Учениците колку има, колку нема, но факт е дека одредени струки, профили ги проширија број на паралелки без да направиме од цел, без да се има потреба. Да. На ниво на држава е тоа. И сега, таа ревизија, ако се направи на вистина потребен број, и генерално да ви кажам, тоа е мој познат став, ја секој да сум го кажала, ние имаме променети родители, променети деца, имаме деца кои што сакат индивидуален пристап, зашто не го земеме со години европски просек со 20 деца максимум паралелка. Веќе слушнам во други градови веќе се бара, се доставуваат барања до тамошните совети на општини за да се намали бројот на паралелки, бидејќи да бидеме реални, ако состојбата е ваква каква што е во Куманово, можеме само да претпоставиме каква е состојбата во помалите градови од државата. Да не појдеме еве во регионот. Претпоставувам кратко. Не ве разбира да се намалат број на ученици во паралелките. Убаво. Тоа си едно барање. Дали сте размислувале како спела во оваа насока? Апсолутно, проблемот е многу комплексен. Не може да се реши со фокусирање кон еден од чинителите кои го чинат системот. Оно што по мене треба да се тргне е една сеопфатна анализа на потребите на пазарот на трудот, на локално ниво. Прво, што е она што навистина е потребно. Ако вие земете, например, дека гледано од средното образование па после преку високото, имате маса, да речеме, на дипломирани економисти или маса на дипломирани правници. А имаме дефицит еклатантен од техничките факултети. Тоа веќе нешто кажува. Значи, пазарот нема апсорпциона моќ да го превземе толкавиот број на високо образовани кадри од тие профили. Ако се вратиме сега кај средното образование, едно вашето прашање пред малце беше што би можело да се стори со триаголникот, наставникот, родителот, учителот, детето се извинувам. Значи, прво, постоја и досега и се уште постојат совети на родители при училиштата. Тоа се тела каде што се вклучени родителите, избрани од секој клас, кои би требало активно да партиципираат во живењето на училиштето и меѓу другото и да се фокусираат на оваа проблематика. Тука треба многу да се поработи, затоа што тоа тело, како сега се поставени работите, реално гледано, не функционира онака како што би требало. Може да се работи со родители на локално ниво, во самите училишта, преку работилници, кои можат многу да помогнат. Во основното исто така спомнав пред малку. Значи, може и мора и треба да се фокусираме исклучиво на оние чинители кои можат секој од свој аспект да придонесе за подобрување на состојбите. Значи, треба ли ние да бидеме реални како родители и да кажеме, јас, например, имам желба моето дете гимназиско образование да запише, без разлика да кажеме што детето ниту е некој солиден ученик. Да бидеме реални. Сега ниту е некој, значи цело време е добар. Ајде во најдобра, не мора да одиме со толкави разлики. Е само добар ученик, не покажува некои афинитети дека понатаму ќе се развие, дека ќе учи. Да бидеме реални. Како родители и самите пред себе мора да застанеме и да кажеме, моето дете толку му се капацитетите и не можем да форсирам многу повеќе од тоа што е. Сега тука има многу системски решенија кои досега се направени и кои продуцираат определен ментален склоп. Апсолутно. Например, можноста да се запише дете било каде, на факултет со било каков успех. Нели, во благодарение на дисперзијата на високото образование. Тоа покажува дека сите може да студираат без оглед на успехот од средното образование. Проблемот се надоврзува на
фактот за кој пред малку зборевме, немање на деца, па сега секој дете може да се запише било каде. Така да сега веќе тука се губи смислата на логиката каде тоа дете навистина би можело да го даде својот Се максимум. сеќавате ли на времето кога, да кажеме, во гимназија, мислам дека не сум фатила тој дел, во гимназија имало само по еден двајца одлични, останатите воопшто не биле. Претпоставам во гимназија сте... Слушайте да ви кажам и сега у таа насока мислам дека веќе и нема, некако дојдовме исто. Можеби едно речение не е сега момент да го спомнам, доведе до некој, али интересно, ја себе се... Знаете како, леле пак и после 30 години јас ќе кажам, Боже мој, некој пат тројка многу повеќе ја сакам него петка. Факт е, тука образование е комплексно. Фактографско меморирање, што вие велите, една добра тројка многу пологично, а логичарите го движат светот. Не е тоа петка некоја мерило. Се уште кај нас немаме ли изградено систем на баш некоја си оценување. Може би некој мисли дека ја и после 30 години често пати си видам, Боже мој, дали тука погрешив, дали овде погрешив. И добра тројка и добра двојка, а со добра вештина може да биде. Тоа сака да ве прашам. Дали вашите ученици, например, откако ќе завршат, па се среќавате, нели нормално? Оние кои што биле практичари, кои што биле вешти, на крај крајва знаеле да работат практично, да сошијат или модел да изведат, не знам сега како таму оди, подобро се снашле на Едно нешто ќе ви кажам. Од оние петкашите, скроз петкашите. Да, дефинитивно е тоа така. Може би променили бранша. Тоа се деца кои што на некој начин родителите си велат пуштени се и да се снаоѓат сами. Но факт е дека подобро се снаоѓат. Дефинитивно, отколку што ќе сретнам ученик кој што го знам у економско, правно и трговска скрот, петки да има, у просек да заврши, и ја гледам како трговец, ја не подценувам работа, како трговец, во одреден бутик. Во одреден бутик и викам, ти заврши едно и друго. Тоа е Бете што збореше, тука навистина сериозна анализа треба да се направи, затоа што ние претпоставувам како наставници не боли кога ќе видиме наш ученик и кои му ги знаеме капацитетите, кога ќе видиме и некои измрдани вредности, а и трговец. Ма секое занимање, секоја струка е добра. Поентата е да се пронајде детето таму кај што си припаѓа. Ако е добар мајстор, ако е добар продавач, кај нас важи правило, продавач. Како да не, за мене продавач е прва комуникација со мене. Не се сите потрошувачи, ја многу ги респектирам. Ја сакам да се навратам на оние трговци, продавачи, и им го кажувам пример кога имаше и кутија за пофалници. Кој прв човек што ме научи што значи во текстил 45-55. Тоа обучени луѓе кои што знаат, по таа сакате да купите шолја, па трговецот треба да ви ја објасни. А кај нас, што е битно, секој може. Не, кај нас мора да се постават работите на место. Ако си избрал тоа, вие за новинарство, ќе си напредувате во новинарство, секој во своја област. Некои, ќе кажам, брендирани струки у даден момент излегуваат, некои се потиснуваат. Сите деца се исти, само кој си пронајде каде припаѓа и кои вештини поседуваат, и без факултет, нити на газди на Кока-кола, нити на познати брендирани не биле доктори на науки. Економската струка да потикне предприемништво, па не мора да се студира. Ако те бива, ти можеш и со средна школа да отвориш свој собствен бизнис. Така да едноставно тоа е. Предлагам уште малку да се одмориме со кратка музичка пауза и ќе се навратиме на оваа тема со, да кажеме, поентата како потоа оние струки кои што веќе завршуваат кај вас, во другите училишта, односно гимназија или да кажеме некои, па не се снаоѓаат на пазарот на трудот, па повторно се враќаат кај вас на дообука. Предлагам сега музичка пауза. Тука некаде мора да продолжиме со професорката Секирарска. Рековте дека петки на времето беа поинакви петки од она
што се сега петки. Ева, споделете некој искуство со нас. Така да. Реков пред малку времењата се сменија. Нешто што подразбираше еден статус на институција, училиште, позиционирано сосема поинаку, денеска значи нешто друго. Јас кажа пред малку, значи се сеќавам вака, како стареам полека, со исто носталгија на некои побави времења кога почнував пред 20 на години и кога ќе влезеш во полна училница и кога ќе поставиш прашање и кога 30 деца сака да споделат со тебе како го разбрале тоа. Тогаш имаше повеќе надпреварувачки дух, знаењето имаше друга димензија. Денеска претпоставувам, благодарение на околностите во кои сите живееме, вакво какво што е, нели? И апсолутно изместени од систем на вредности, смалените опции, погрешните чекори, погрешните чекори во поглед на поттикнување. Поттикнување од страна на родителите, од страна на поширокото семејство, едно така негување на децата. Така, малце поинаку децата го доживуваат училиштето благодарение на еден сосема поинаков визир. Еден сосема поинаков начин на воспитување, така полагодно, покомфортно. Меѓутоа, јас секогаш викам, децата не се виновни, тие не се причина, тие се последица. Причините се некаде другаде, на друго место. Наша задача е како наставници да им помогнеме и да излечеме максимум што може од нив. Верувам дека идат добри времења. И јас се надевам. Вашите ученици, дел од оние што беа анкетирани, рекоа дека не е проблем, значи да се запишат и тие, да кажеме завршиле 4 години текстилно, кожарско, не е проблем и тие да си го продолжат образованието. Веројатно тие нема да одберат правни или економија, или некој јазик, него ќе одберат, да кажеме, технички, електроумки. Имате ли? Имаме тако, имаме, например, пред 2 години технолошко-металуршки факултет. Знаете, основното треба да и тука промени. Средно, нови наставни, не ги фативме наставни програми. Технолошки, посебна тема. Можам да кажам, мојот факултет, технолошко-металуршки факултет, на вистина у последни 4-5 години направи промена и на профили, и екипирање, и за надпревари, за средна. Тука може малку да имаме помекнување. И веќе имаме ученици. Значи, ние сме ланец, еден без друг не можеме. Ако едното се смени, мора и другото, мора и третото. Генерално во средни стручни школи, тука не можам многу да зборам, али мислам дека гимназиските се под Биро за развој на образование, ние сме под Центар за стручно образование и обука, дека нам тука ни фали баш у ова стручно образование, наставни планови и програми кои што ќе кореспондират со нови содржини, фактички и потребите. Можда у економско, правна и трговска почесто се менуват, но факт е дека во ова струка и не се исто не. Еве, можда Бети повеќе ќе каже. Зошто да не се содржините после 5 години да постои нешто да се сменат. Точно кај нас, посебно и у техничар за обувки, конфекцијски техничари, ова. Имате вие сега и сосема нови предмети кои што треба за сметка на оние кои веќе се застарени, да не зборувам, да. Така да едноставно Бети убаво кажа, децата се последица. Ние сме тука да излеземе, впрочем, во пресред на нивните барања и желби. Еве сега при крај сме до емисијата, апел до родителите. Оставете го детето некој пат и подобро знае со своји вештини каде би сакал. Сите се техничари од стручни школи, па дали ќе биде економски техничар, дали ќе биде конфекцијски техничар, затоа што 4 години. И обично тие деца ги гледам јас така малку и повлечени, изгубени, дојде ни еден предмет не го интересира. Прво тој да си каже кај би сакал, па после родителите. Сите школи се фини. Еве сега при крај на емисијата да кажеме можеби бенефит на нашето училиште што сме во центар. Факт е дека имаме убава нова спортска сала и имаме работа. Имаме. И обично родителите, што не значи дека и другите стручни школи да не си правиме, ние сме тука на ова парче овдека, дека и таму нема добри... Има услови, мора да се... Значи, како за разлика од минатото, навистина е вложено во инфраструктура. Збориме за инфраструктура, навистина е вложено и во зградите,
Видовме работилница, вие стварно убава. Убава, тоа е. Има услови. Реално да збориме, речиси сите училишта во Куманово се малку повеќе од солидно опремени. Има и кои не се, али степ бај степ, сега тоа е. Да, сега полека се оди натаму. Тука сакавме уште нешто да се надоврземе, значи завршуваат, да кажеме гимназија, завршува економски некои предмети, поаѓа на пазар на трудот, значи завршува матурата, брзо доаѓа, многу побрзо отколку што сите се надеваме, нели? И потоа едноставно не можеме да се снајдеме со тие суфицитарни кадри. Мора да признаеме дека суфицит имаме во економските и во правни, да кажеме, и гимназија, се разбира. И потоа доаѓаат кај вас и во другото училиште, односно во Наце Будјони, да, за преквалификација. Сепак тоа се веќе и повозрасни луѓе, веќе не се ни деца, ниту тие. Како се тие снаоѓаат? Еве тоа е една мерка која што ја работите со Центар за вработување. Како се снаоѓат. Тука многу мои ученици од економско од оние златните времиња, не успел да се снајде едно друго и доаѓаат на тие обуки. Па мора да се снајде, знаете како, мора да се снајде, има семејство, работа му треба. Факт е дека у таа индустрија се нудат. Факт е дека треба да разбереме бос од фирма, исто од текстилна, има потреба, ни се јавија, веќе од до година ќе почнеме соработки, деца додат на пракса тамо, веќе ги вара децата. Сега, не им се допаѓа на машина, што рекоа моите колешки би сакале ова, првом приликом кога ќе се омажат детенце, ќе дојдат, кога ќе дојдат потребите, ќе мора да ова. Така. Дали сте размислувале, сега едно така прашање, дали сте размислувале да ги преименувате вашите струки за да бидат поатрактивни? Еден вид маркетиншки трик, еве. Професорката Скирарски е во тој домен. Промената на името на струката е компетенција на повисоките нивоа. За почеток, ние се обидуваме со воведување со години, правиме напор од како почна овој тренд на опаѓање на бројот на деца, да поработиме на нашата атрактивност со тоа што ќе го зголемиме бројот на профили образовни. Кај нас, например, колешката рече пред малку барањето за нов смер во нивната струка. Кај нас воведовме од лани банкарски техничар во економско-правна и трговска струка, така да сега функционираме преку 4 профила образовни: економски техничар, деловен секретар, техничар за трговија и маркетинг и банкарски техничар. Кога почнав да работам, имаше само економски техничар. Тогаш се викаше економски асистент едно време, после повторно се врати на економски техничар. И кога почна овој тренд на опаѓање на деца, она што ние можеме да го сториме е да се избориме за воведување на нови профили. За сега не се откажуваме, нели? Независно од трендот. Некои профили се покажуваат како поатрактивни, некои се уште ги полниме и по завршувањето на второто пријавување во првиот уписен рок, кој завршува денес. Мислам дека тоа произлези од законската обврска задолжително средно образование, што мислам дека е, например, прифатливо. Нормално е секој да има барем средно образование и во ред е да се има во 21 век барем средно образование. Јас ви благодарам што бевте денеска мои гости и ви посакувам навистина да ги исполните сите капацитети и да ги реализирате вашите планови како колектив, како фела, како едноставно еден од најзначајните сегменти за нашето општество, тоа е образованието. Сите заеднички да се потрудиме и да придонесеме и ние како медиум во насока на промоција на стручното образование и промоција на оние насоки кои што ќе бидат барани на локалниот пазар на трудот. Благодарам и до вас и само за крај би сакала да исползуваме оваа емисија, да навистина имаме, не чека уште едно уписен рок во август. Добро да размислат и родителите и децата, па и пошироко, вие сте регионална телевизија, ве гледат. Ние имаме и ученички дом горе и сме имале во еден период од Крива Паланка, од Кратово, поинтензивно. Во школото имаме, значи, фини струки, јас стално велам, имаме и за 30 поени, и за 40 поени, и еве 60 со интенција за намалување на економска, правна и трговска. Сплотени сме сите заедно, конкретно текстилна кожарска функционира со техничар за обувки, кој што јас и од минатата година сакам да го променам маркетиншки.
како поурнек на Хрватска и на ова се надевам дека тоа ќе успееме прво на локално ниво, бидејќи школите се на локално ниво, па да бараме промени и освежување. Техничар за дизајн на облека малку поатрактивен и конфекцијски техничар да го замениме идната година поагресивно, зошто не се воведува новиот. Сплотени сите три, а нормално и без економистите, ја и таму предавам, сите смерови се убави. Стручното образование, нека само се сетат и со стручно образование ќе добијат вештини за да можат собствен бизнис. Со гимназија малку ќе почекат до факултетите. Така, професорка Секирарска, некој апел до вашите идни ученици, да кажем. Вака на крајот на емисијата, изборот за упис е голем, нормално. Секој има право на избор. Меѓутоа, мислам дека средното стручно образование сепак има еден широк диапазон на вештини со кои ќе го способи ученикот, нешто што општото образование, ако збориме за стручност, за вештини, нели, општото образование има така благ хендикеп по тоа прашање, ги повикувам нормално сите ученици, родителите заедно да размислат, има уште време за еден упис во август. Добро дојдени се во средните стручни училишта. Јас ви благодарам што бевте наши гости и ви благодарам на вниманието. Имајте убав ден.